Сградите брой 13 и 14 има заеднички кутен совет. Негов председател беше Йордан Касапот. Од името на тетка Донка на состанокот на кутниот совет учествував јас. Состанокот траеше цели 2 часа и се разви богата дискусија. Кога напуштивме гостинската соба на председателот, која се користеше како сала за состаноци, оставивме толку густ чат од цигари, што жена му на Јордан Касапот му предложи да земе метла и да го измете чадот. И не само чадот. Да издува се што беше кажано на тој состанок. Куќен совет? Глупост. И? Што е? Како беше? Се расправаше само по една точка. Употреба на државното знаме. А што рекуа кога те видоа тебе? Ништо. Им објасни од чие име доаѓаш. Им објасни. Како реагира? Па, никако. Прв се јави дувачот на стакло Методија, кој го обвини продавачот Рајко, дека го потекнал да изгуби работен ден некаде пред 3 месеци. Тоа е застарена работа. Тој го употреби знамето за роден денот на ќерка му Лиле. Друго, друго, друго. А? Продавачот Рајко се одбрани и... го обвини Ангелот Знатрешни. Точно. А Ангел се одбрани и кажа дека го дигнал знамето само за денот на безбедност. Ти, тетка Донке, да не беше таму? Неам, ова се стари работи. И? Потоа Рајко, виде, не виде, го обвини Ѕидарот Трифун. Ова веќе е нешто ново. И? Што одговори? Му рече дека го употребувал знамето за денот на градежниците. Лаже. Еднаш го крена знамето кога се мажеше пред учетка му Евдокија. Одваја омажија. И? Да погодам. Го побара фудбалерот Макара, а тој си ја штумнал некаде. Точно така. И го обвинија дека го употребувал државното знаме за секоја победа на неговиот тим. Абе, знам тоа. Друго, друго. Ме прашува и мене дали некој сум истакнал знаме, јас сум одговорив сум истакнал. Кога? Абе, Стево, бе. Кога стигна, кога почна знамиња да истакнуваш? И ти е така рекла. Јас им објаснив дека сум истакнал знаме како пионер во пионерскиот логар. И? И? И ништо. Кутниот совет донесе правилник за употреба на знамето, според кој знамето ќе се истакнува само на државни празници. Само толку. А за мене, за Пантон, не праша ништо? Ништо не праша. Е, друг пат не те пуштам на кутен совет. Зошто, тетка Донка? Зошто? Зошто не знаеш да слушаш меѓу редови? Стево? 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 Стево, синко? Стево? Стево, синко? Што ти е? А? Ми се слуша. Оде клерите? Не, од знамињата. Тишина! Тишина! Другари и другаркички. Тишина! Тишина! Другаркички! Тишина! Тишина! Останете вие двете.
ние, децата от 13-ката и 14-ката, плюс Диме такси се разбира, решихме да се състанеме и да решиме некои проблеми. Най-първо, аз сакам да го поставам проблемот Сочичко Милан. Я молам другарката Буба да не ги меша приватните работи со общите и да свати дека незиниот татко Чичко Милан нема да го сметаме како незин татко. А како чи татко ќе го сметате татко ми? Ние не расправаме за татко ти како твој татко, туку за татко ти како непријател на нашите топки. Ама ве молам, тате е Дубан и... Да, да, знам. Тој секој ден ти носи чоколадо, но тоа се приватни работи. Тука станува збор за неговиот непријателски однос према нашите топки. Жарко, колку жртви, односно колку топки, му лежат на душа на Чичко Милан? 8. И сите се тешко ранети. Како што гледате, Чичко Милан треба да одговара за 8 убиства. Татко ти треба да одговара за кокошката на Чичко Јордан што ја згази со камионот. Да. Тоа е застанен случај. Татко ми одговараше, но беше ослободен бидејќи кокошките и сите други перјести животни во градот се ставени надвор од законот. Така е. Јас му честитам на Чичко Санде што ја згази кокошката. Па таа кокошка беше чувана да не се јајце кои јас лично подоцна морав да ги пијам. Да сум пораснал. Имам предлог. Да ја задолжиме Буба лично да му каже на својот татко. А да му напишеме писмо кое ќе му ги кажеме немилите последици кои ќе уследат, ако не се откаже од навиката да убива топки. Идејата е одлична. Ние ќе го напишеме писмото, а Буба ќе го предаде. Добро. Ако не ја дупне топка ти во пладнево... Тогаш се знае. Јажето. Јажето! Јажето! Ајде, дојдете. Не стојте таму, дојдете. Ајде, знај, ајде, буј. Драги Чичко Милане, што беше, беше, но што е многу, многу е. Ти си најголемиот убиец на топки во целата историја, а ние децата не можеме веќе мирно да гледаме како нашите топки умираат. Ќе мораме да стапиме во одбрана на нивните животи и затоа те молиме да престанеш со таа практика. Во спротивност, прво, ќе те сметаме за наш најголем непријател. Второ, Буба ќе ја сметаме за соработник на нашиот непријател и ќе престанеме да се дружиме со неа. Трето, и најважно, некоја вечер, кога ќе се враќаш дома, ќе ти оптегнеме јаже во мракот и ќе те сопнеме. Сите последици ќе ги сносиш сам, а ние само јажето ќе го приложиме. Писмото да се достави до Чичко Милан. Подпис. Децата на зградите 13-ката, на зградите, од зградите 13-ката и 14-ката плюс Диме такси. Така е. Јас мислам дека е добро. Вие што мислите? Добро е. 7 часов ја не ја се уште ја нема. Ќе дојде. А, лесно ти е тебе, ти за ништо не се секираш. А ти пак се секираш за се и се што. Слушай, сакаш да се караме? Ај друг пат. А, еве го нашето девојче. Јас ќе молчам. Фала му на Господа паметно. Thank you.
вечер. Добра вечер. Що правите, гледате телевизия? Да, отзад врата. А що има на телевизия, мамо? Нищо, како и обично. А каде си ти до сега? Ти рече дека ќе молчиш. Ама, мамо, јас... Каква телевизия? Што има да се гледа на телевизия? Експериментална програма, нели? Паузи, пречки, ни го прекинаа студио 1. И осоно и увенто, Доменико Модуњо. Милане. Буба, помалку скитање, а повеќе учење. А ти, тате, нели веќе нема да им ги дупнуваш топките на децата? А, за тоа ќе видиме. Ама децата имаат јаже. Јаже? Па јаже може, нека прескокнуваат. А то појде ќе ми личи на женска игра. Кажи зашто ме остави, ти ме облисо тага, дека среќна заборави, беше со мене ти. Кој ли среќа ти открана, срцето ми го грабна, дека среќна заборави. Беше со мене ти, моите дни знај тажни се, вечно ме мачи дага. Моја љубов ти панке си, се ти проштавам драга. Кажи зошто ме остави и ме облисо тага. Дека срекна заборави, беше со мене ти. Мачи плага, моја љубов ти пак је си, се ти проштевам, драга, кажи зошто ме остави. Тај рам дам дра дам дам дам. Разбуди се, Стево. Ајде. Ај, сонував дека сум добил шестка. Јас ке ти дадам седмица. Разбуди се, размрдај се. Колко е часот? Задоцнихме по лепи млеко. 8:10 је. О, испитот ми е 10. Ама, Стево. Разбуди се, размрдај се, купи лепче, млекце. Да ти легне знаењето. Ајде, станувај. Малечок. Да, ко ви треба? Караурманска број 10. А, знам. Тоа е кај новите згради. Веднаш ќе ви покажам. Дајте ми го куферчето. Вие сигурно го барате Тофил Мијакот. Оно што... А ти го знаеш него, а? Да, го знам. Јас него го барам. Ние сме роднини со него, знаеш? Знам. А и тоа го знаеш. Многу умно дете си. А од каде го знаеш? Па ви припознав по носевите. Висат како краставици преку плот. Малечок, далеку ли е тој број 10? Значичко Тофил, малку е поголем носот, а вашиот е малку покрив. Малечок, дај ми го куферчето. Толи ќе направиш ако му кажа за главите. Сонцето што туку зајде и во целиот град светна уличните светилки. Само во Караорманска, вистински Караорман, мрак, бидејќи сите светилки по бандерите беа искршени. Пролетниот вечерен ветрец дувкаше од Кевардер. Го нишаше градот во мека заспивка, а тетка Донка го бркаше мачерот бидејќи и го привртал тенџерето со кисело млеко. Ева!
Ами сега? О, чичко мила. Аз мислам дека сите фабрики за топки треба да се затворат. Деца, знаете што е ова? Е, ова е уништувач на топки. Така наречен топко-дупач. Мој изум. Знаете како работи? Е, вака. Јажето. Жарко, Жарко, ајде. Им ја дупна топката. И уште ќе им дупам. И ние бевме децама прокопсани, а овие си за никак. Не, со денешните треба строго, инаку пропаднавме, така да знаеш. Пропадна, ора, не беше таков. Татко ми за ништо не е виден. Абе, на вистина пропаднавме. И јаже. Не јаже. Со децата треба со паричка, педагошки. Јажечки ги уплаши, братче. Ти ко падна да не се удари по глава? Кој ме по глава? Јас ти велам дека некој обтегнал јаже среде улица. Ајде, побрзо да стануваме, да не помине некој, ќе речи се на локали. Како свини! Не ми е, Кајле, кој што ке помисли. Братче, толку сум се светкал, што не можам да мрднам. Слушај, ајде сега. Уште додека е тивко и мрак, да се извлечеме некој да не не види. Ајде, полека па ќе го јажето, го фати крајот. Е, го фатив? Го фатив, ама ја изгубив ногата, што ми беше заплеткана. Е, па крени и двете нозе угоре и која не ке можеш да ја крениш, дај дека ти е заплеткана. Ај, мајка, да. Некој е обтегнал јаже среде улица. Е, ова. Мора да се проучи, да се испита. Банка, јас мислам дека најдобро е да си одиме дома. Ова мора да е некој лош знак. Не, бре, брат, чек, слушай. Да, чек, ајде, ајде, поле. Опни ми! Ке одиме, слушай, кај Спирко, на уше поедна, тој вчера отвори кафаче, да направи не, шефта и ни. Не, одиме дома, одиме дома, банка. Слушай, аре, види, ова ја ќе... Не, ајде, пекаме дома, одиме. Ти попадна, е, не. Жарко! Жарко! Ајде дома! Леле, овој глас ке ме полуди. Сине. Сине. Што тебе, сине? Мама мискар. Зошто? Вели дека не треба толку досна се скита по улици. И не треба, сине. Ноќи е ноќи. Може нешто да ти се случи. Ај. Може да налеташ на нешто, може да се сопнеш од нешто, од некоја јаже, например, јаже. Каде јаже на улица? Епа, сега
Dobro, ništa, tako rekao, jaže. Aj, da večeram. Ne mi se ja. Še me gledaš, baka, što ti je, a? Što je? Tato, te boli? Mene ne me boli ništa, tebe da ne te boli? Nije, očekam me, samo Češko Milan. Ne znam da kaj ti si sonio. Što? Jaše to. Čija ideja beše to? To je tajna. Abe vidi, tajnata kaj čuvam. Ама чия идея беше? На детскиот кукен совет. На кој? На детскиот кукен совет. Ага. Абе, ова ми личи на некој држан удар. Ова да не ти се повтори. Ама, душо, знај, банката. Не признавам ништо. Ако можам дома да седам, јас можеш и ти. Така е, да. Так, прости ми, а банката запна, ајде и така. Овој пат ќе ти простам, ама друг пат да не се повтори. И што туку пребаруваш по джебовите? Добро, кај си се валкал ти? Што е ова? Ништо. Знаеш, нешто проверувам. Што проверуваш, а? Милане, да немаш некое љубовно писмо, а? Слушай, во последно време се однесуваш многу сомнително, да не криеш нешто од мене? Не крием ништо. Стои, абе паднав на улица и сега проверувам нешто да не ми спаднало од джебовите. Паднал на улица? Паднал на улица. Значи се случи. Што се случи? Ајде сега ти на тато да му кажиш што мислеше со тоа се случи, а? Што? Јас требаше да ти кажам дека децата ќе ти обтегнат јаже. Да се сопнеш. И еднаш да престанеш да им ги дупнуваш топките. Ти напишај писмо. Писмо? А кај е писмото? Ти го стави во джебот од палтото. Признавам, виновна сум. Јас требаше да ти кажам. Ништо, тато, ништо. Немој да плачеш. Си седам јас така на состанок. И како по обичај си бргам по джеповите, барам некое ливче, да забележам нешто, да прочитам. И изгледа го најдов тоа писмо. Го вртам, го превртувам, запечатено, а за мене напишано. Хај, мајка, да си велам. Такво писмо може да биде пишувано само од љубовница. Какви љубовници? Јас ништо не разбрав. Изгледа сум задремал, ама си спомнувам. Пишува се за некакво јаже. Јаже? Ма за какво јаже зборуваш, Милане? Може ли некој овде да ми објасни за што станува збор? И што ке прави сега, тато? Се знае. Ќе им се одмаздам на тие нерани мајковци. Те молам, тато, немој, тие ми се другари. Нема да зборуваат со мене. Ама другари си одбрала. Или касапски, или шиндерски деца. Имам план. Те молам, тато. Не. Не помагаат никакви молби. Утре ги чека страшна одмаста. Браво, бре, Милане, така те сакам. Па и ти еднаш да постапиш како вистински маж. Сакаш да ми ги откриеш тајните, а? Нема, сакав да дзирнам само малку. Да дзирнеш? Не може. Вот зошто па? Нема никому да кажам. Само на мама. На мајка ти. Ке дознае цела Караорманска. Кога ќе ја напишам и кога ќе ја отпечатам. Ако ми ја отпечатат. Ке ми дадам на сите по еден примерок. Зошто да не ти отпечатат? Па ти за секоја улица можеш барем по една книга да напишеш. Да,
Ти така мислиш. Ама треба да ти работи петлето. Петлето, а? Невоспитани деца. По цел ден се надвор како да немаат дом. Играйте колко што сакате. Чичко Милан чести. Ајде, одете игре. Милане, па што направи сега? Ке ни се качат на глава децата? Нека играат децата. Ка Ива на шопот. А да не виде каде се децата? На земјава. Крши глава, детиште едно ни заедно. Е, многу е невоспитано. По цел ден како клисар со разни луѓе се шета по улиците. Море, ке те прашав какви ке беа тие да не се дружеа со Раде мој. Кој твој? Зарем децата не знаат кој му е татко и каде се наоѓа сега? На екскурзија. Да не ти е криво? Ни црниот дјавол не би отишол на таква екскурзија. Ти гледај си ја керка ти, што уште од сега се дружи само со мажи. Ако не беше таа, вашите мажи ќе останеа обични касапски магационерски деца. Тешко ни. Туку да не се полакоми некој да ја земе за жена. Е, дури тогаш несреќата ќе биде таква каква што треба. Не ја давам јас неа додека сум жива. Чудни, но искрени се децата. И кога сакаат да си играат возрастни, си играат топло, непосредно, со големо животно искуство. Ете, и тие формираат детски куќен совет, кој ќе ги решава сите проблеми од нивниот живот, и на чии состаноци остро ќе осудуваат, или ќе ги бранат постапките на постарите. Не ќе протече многу вода по Вардар, па и тие ќе сватат дека најдобар куќен совет за нив е играта. Да, да. Се сеќавам и јас со моите другари, кога сакавме да се представиме како големи, ги имитиравме нивните постапки, секогаш со подбив. Им се подсмевавме, зашто ни изгледаа смешни и неразумни. Ние не ги разбиравме. А дали тие не разбираа нас?